20 семејства од познатото ромско мало во Виница веќе четири дена се без вода. Па ова е више четврти ден, немаме вода, значи проблеми без вода. Само не сме ние, комшии и сите други. Нема 20 куќи сигурно. Причината поради кој немаат вода според нив е бизарна и неприфатлива. Бевме кај надлежните, надлежните ни кажуваат дека базентот го пуниле, не знам што. Дали е поважен базентот од нас, не знам ја тоа. Чекале од реката да се напуни резервоарот. Жителите од ова мало се вознемирени од помислата дека без вода треба да поминат уште многу време и се плашат од последиците. Ние не можеме да чекаме четири дена више, со мали деца сме, значи шуга фати сме. ЈП Солидарност Виница е одговорна за водоснабдувањето на градот, а за проблемот со водата во ромско мало велат. Значи, причината е што немаме доток на вода во реката Градешка, од кај што се снабдува филтер станицата. И најгоре не само ромско мало, и другите мали што се највисоката зона во градот, највисоката, секаде нема вода, нема село Лески и населбата Градец. А затоа што они се директно на поврзана филтер станицата. Дотокот од реката е на рекордно минимално ниво. А бунарите што ги имаме резервните, они се уклучени и за долната зона они ја снабдуваат со вода, меѓутоа зголемена е потрошувачката сега. До утре сабајле, така ми кажа раководител на филтер станицата дека, пошто веќе Лески е добило вода селото, населбата Градец и она е добила вода и сега покачува се полека нивото и треба до вечер, евентуално утре сабајле да добијат. Прво ќе добие ромско мало, па после другите ридови оваму према на исток што се тие другите на високата зона. Доколку проблемот не се реши, најбргу жителите најавуваат радикални мерки.